Ovo je parkот Делфина. Покрај овој парк ние имаме веќе изградено и кај млечниот ресторан, вакво слично место каде што се собираат граѓаните, кај педагошка академија. Во моментов се гради паркот спроти студентскиот дом Гоце Делчев, односно Кузма Јосифовски Питу. Натаму спремаме парк во Карпош 4. Се спрема ваков парк во населбата Бардовци, заедно со фонтана, и овој што е во Пецово-Живински Кочев спроти студентскиот дом Гоце Делчев исто така ќе има фонтана. Покрај ова го подготвуваме кеот на реката Вардар, кој што веќе правиме проект, кој што ќе има хортикултурно уредување. Покрај хортикултурното уредување, значи ќе има хидрантска мрежа со која што ќе се одржува тој парк, има нови содржини за спорт, за рекреација, нова велосипедска патека, што значи дека ваквите паркови ќе бидат еден континуитет на општина Карпош. Сега го работиме и паркот, односно прво скалите во Трнот, во населбата Жданец, а заедно со тоа се продолжува и малиот плоштад, односно парк во населбата Жданец, а исто таков ќе се прави и во населбата Трнодол, што значи дека секаде онаму каде што имаме слободен простор да направиме вакви паркови, вакви збиралишта каде што можат граѓаните да се дружат, тоа и ќе го сториме. Ако на тоа се надоврзе и оној парк што го имаме покрај булеварот Теодоси и Гологанов, значи граѓаните на општина Карпош ќе имаат повеќе места каде што ќе можат да се дружат, да се забавуваат, да се среќаваат, да има и содржини, како што гледате овде, за најмладите жители на општина Карпош, како и за сите оние без разлика на возраста. Ме прашавте дали ќе има 16-часовно обезбедување и на другите паркови. Секаде онаму каде што има потреба ќе има обезбедување. За жал има несовесни граѓани кои што го уништуваат и цветните насади, ја уништуваат и хидрантската мрежа, се уништуваат и реквизитите, клупите, значи урбаната опрема, и наместо ние повеќе средства да издвоиме за нови паркови, ние мора да издвајаме средства и за обезбедување, но што е тука е, мора да се носиме со проблемите и ние на таков начин ги решаваме со тоа што имаме и обезбедување страна на општина Карпош. Општина Карпош ќе има собствена зграда, 4500 метри квадратни, тоа ќе биде најголема општинска зграда во Република Македонија, изградена со собствени средства. Тоа е отприлика едногодишен буџет за инвестиции на општина Карпош. Во моментов се работи фасадата, внатре се работи грејењето, електриката е веќе завршена, водоводните инсталации се веќе завршени, како што рековме го работиме грејењето, преградните зидови се веќе завршени. По завршувањето на грејењето кој ќе биде подно, веднаш започнуваме со изработка на кошулката и потоа се врши оние молево-фарбарските работи, како и поставување на подните облоги. И јас очекувам дека некаде на почетокот на октомври дека ќе бидеме готови, ќе може да се сели општина Карпош во својата нова општинска зграда. Не се работи за, како да кажам, за наш хир, за наш име, туку едноставно граѓаните на општина Карпош немаат потреба да плаќаат паркинг. Значи, ние на сите делови од територијата на општина Карпош сме изградиле енорно број на паркинг места. Ако ви кажам само дека за Карпош 4 сме направиле 850 паркинг места, тоа ако ќе го мултиплицирате секаде низ општината, значи има доволно паркинг места. Имаме проблем на неколку точки и тоа е како резултат на тоа што во општина Центар е воведено зонско паркирање, и оние граѓани кои што имаат второ и трето возило, како и оние граѓани кои што работат на тие делови, своите возила ги паркираат на територија на општина Карпош. Тоа е кои гравитираат према улицата Рузвелтова кај Центарот за странски јазици. Таа гужва ја прават вработените од јавното претпријатие за стамбен и деловен простор. Вториот дел ни се јавува некаде кај Министерство за економија, и третиот дел кој што не е проблематичен е Карпош 3, како резултат на тоа што 8 септември, односно поранешна војна болница, воведе платен паркинг, значи возилата кои се паркираат на незиниот паркинг треба да плаќаат, и со тоа сите оние пациенти кои што доаѓаат во текот на денот своите возила ги паркираат на околните паркинзи, каде што практично го загрозуваат комодитетот на граѓаните од Карпош 3. За сите
овие две, односно 3 места, општина Карпош ќе изнајде решение. Кај Министерство за економија веќе ние го регулиравме паркингот со тоа што поставивме електронски столпчиња кои што може да паркираат само граѓаните кои што живеат од тој дел. Планираме таму зголемување на паркинг местата. Во преговори сме со Министерство за економија да дел од нивните вработени по бенефицирана цена добијат можност да паркираат на паркингот кај Треска, со тоа што практично тој дел би го разрешиле. Останува оној дел кај Центарот за странски јазици, тамо размислуваме како да го разрешиме и кај делот на 8 септември. На ниеден друг дел на територија на општина Карпош нема потреба од платен паркинг. Ако уведеме платен паркинг, тоа значи сериозно ќе ги загрозиме малите предпријатија, малиот бизнис, дуќаните. Па вие можете да видите во лептокарија, трговски центар лептокарија, вие не можете да најдете слободен дуќан, дека навечер и во текот на денот врие од граѓани. Истото се случува и со педагошка академија, со млечен ресторан и со други делови на општина Карпош. За разлика од тоа, прошетајте во централното градско подрачје, значи, вие имате околу 200 дуќани во централното градско подрачје да не работат, а сето тоа е причина секако зонското паркирање, затоа што вие можете да оставите своето возило 1 час, после 1 час вие не можете да доплатите, туку напротив мора да го преместите своето возило и сето тоа ги брка граѓаните од централното градско подрачје. Значи, наша цел е ние не само да спиеме и да живееме овде во општина Карпош, туку и нешто да работиме. И една општина ќе биде комплетна ако го организира комплетно својот живот. Значи да има и каде луѓето да работат, да има и каде да имаат забава, да има и каде да седнат, каде да се разонодат, каде да спортуваат, каде да се среќаваат, но во исто време да не се ремети и на граѓаните кои што живеат на тој дел од градот. Наш сериозен проблем представуваат 3 локали. Во Карпош 1 тоа е сокаче, тоа е пошта и штала, против кои сме преземале повеќе пати мерки, казнети се повеќе пати со некои 3-4 евра, значи казни од по 700-800 евра и нивните гости го реметат животот на граѓаните до доцните вечерни часови, да не кажам до раните утрински часови, затоа што еве упатјам апел и до Министерството за економија, односно пазарната инспекција, до полицијата исто така да се презема мерки, затоа што граѓаните од тој дел на општина Карпош не се должни да, како да кажам, едноставно да вегетираат за да може да успева бизнисот на овие 3 локали кои што апсолутно се однесуваат недолично спротивно на општите узанси како треба се однесува еден ресторан, една кафетерија или било каков друг објект кој собира повеќе граѓани. Тоа е најголемата инвестиција во Република Македонија, таа чини 70 милиони евра, кога на тоа ќе се надоврза и Сити Тауер, кога на тоа ќе се надоврза и другите објекти и изградбата на управната зграда на Прокредит банка, значи таа инвестиција се приближува некаде над 90 милиони евра. Внатре во Сити Молот работат околу 1200 граѓани. Нам ни е посебно драго што Сити Мол стана регионален центар за граѓани од Јужна Србија, од Косово кои доаѓаат за време на викендите да пазарат овде во нашиот Сити Мол. Морам да кажам дека се уште не наоѓаме решение заедно со градот Скопје за да се префрлат такси возачите од другата страна на улицата Манапо, која што е булеварска улица и која што има многу поголем простор за да не се загрозува влегувањето во Сити Молот, а со тоа практично се загрозува и комуникацијата на граѓаните од Карпош 4. Но се на се во овој момент ние договоривме со оние граѓани кои што живеат најблиску до Сити Молот. Општина Карпош ќе плати, значи од нас побара 39 граѓани да имаат платен паркинг во Сити Молот. Ние тоа веќе го сторивме, издвоивме средства, имаме одлука на Совет како и потпишан договор. Значи сега ќе ги платиме средствата на Сити Мол за да тие наши граѓани кои што живеат најблиску до Сити Молот да своите возила 24 часовно може да ги паркираат во Сити Мол. Прво, Карпош Соколи е екипа која што се надпреварува 10 години во првата лига. Имало ситуации кога ги спаѓала, значи откако општина Карпош го финансира Соколи, започнавме од трета лига, втора лига, прва лига, првата година бевме 7, втората година бевме 5, минатата година завршивме како втори, се боревме во финале на купот, што се вели за влак, но не успеавме да влеземе во финале на плейофот. Карпош Соколи
ќе биде конкурентна екипа, моментно работиме на комплетирање на тимот, дел од играчите од минатата година остануваат, иако имавме анонимен тим, видовте дека постигнавме минатата година извонредни резултати. Оваа година ја засилуваме центарската линија, правиме одредени измени на бековските позиции и сметаме дека Карпош Соколи и оваа година ќе биде во самиот врв, ќе биде меѓу првите 3 клуба во Република Македонија. Со ова општина Карпош сака да даде свој огромен придонес и ги повикувам сите градоначалници, сите оние општествени работници кои што може да дадат придонес во спортот, без разлика дали се работи за кошарката, дали се работи за ракометот, фудбалот или некој друг спорт, да го дадат својот придонес. Покрај тоа ние издвојуваме големи средства и за нашите ученици, за училишните лиги во фудбал, во кошарка, во одбојка, во пинг-понг, во шах, во ракомет. И значи се на се сме една спортска општина, а врвот на тие издвоени буџетски средства представува овој квалитетен спорт, односно Карпош Соколи, кој што се натпревара во првата македонска кошаркарска лига. Правиме напори да влеземе во повисока лига, да влеземе во Јадранската лига, за тоа ни требаат уште поголеми средства. Јас се надевам во некој од наредните години ќе обезбедиме средства за да можеме да биеме битки не само овде во Македонија, туку заедно со МЗТ и надвор од Република Македонија, со што граѓаните не само на Карпош, на Скопје и на Република Македонија, овде во Скопје да можат да гледаат квалитетни екипи, камо се река некој од нашиве кошаркарски клубови да се пласира и во Евролига, за да можеме да ги гледаме Барселона, да можеме да ја гледаме Олимпијакос, Фенербахче, ФМ Пилсен, како и други клубови, Реал Мадрид и така натаму, ЦСКА. Значи, сето тоа ќе бидат големи настани за граѓаните на Република Македонија.